31 поротник планира да избере основниот суд во Кочани врз основа на распишаниот оглас во кој се поместени условите кои треба да ги исполнува секој кандидат кој е заинтересиран. За оваа одговорна функција кандидатот треба да е полнолетно лице, државјанин на Република Македонија, потоа да има завршено високо образование, активно да го владее македонскиот јазик, да не е постар од 64 години, да ужива соодветен углед за извршување на функцијата судија поротник, да поседува интегритет и социјални способности, да е работоспособен и да има обшта здравствена способност и да знае практично да работи со компјутер. Покрај тоа, во огласот е потенцирано дека за судија поротник не може да биде избрано лице кое со судијата или судија поротник во истиот суд е во сродство во првата линија или во странична линија до трет степен, или е негов брачен другар, како ниту со лице кое е член на судски совет на Република Македонија по сите основи. Заинтересираните треба да достават пријава со уверение за државјанство и извод на родените, уверение за завршено високо образование, потврда за познавање работа со компјутер и лекарско уверение. Кандидатите кои ќе ги исполнат условите ќе бидат упатени на психолошки тест и тест за интегритет, кои ќе бидат спроведени од страна на судски совет на Република Македонија со седиште во Скопје.